Зошто конкретно се случува ова со европската валута? Имаме пораст на доларот некаде веќе над 13% и се должи на фундаменталните карактеристики, односно промени кои го диктираат овој курс. Значи, јакането на доларот започнува од појавата на европската криза поврзана со руско-украинскиот конфликт, каде што овој конфликт директно негативно влијаеше и на појава на инфлацијата, која е повисока во еврозоната, и секако појава на рецесиони движења во еврозоната, нели, заради тоа што и пазарите се намалуваат, а истовремено зголемувајќи ја зависноста на европскиот пазар од увозот на Америчките енергенси, пред се течниот газ, како замена за рускиот. Сето ова, значи, влијае на поинаков или по-негативен или по-песимистички изглед на перспективите на европската економија визави Америчката. Нашата валута е врзана конкретно со еврото. Дали тука има некаква опасност? Нема никаква опасност за стабилноста на денарот, затоа што основата на монетарната стратегија на нашата Народна банка се базира на фиксен девизен курс на денарот против еврото, затоа што ние традиционално сме врзани и наклонети кон еврото, односно сите активности кои Народната банка ги прави за одржување на овој фиксен девизен курс фактички се мерки за справување со инфлацијата во нашата земја. И од тука сите оние, нели, кои се плашат околу стабилноста на нашиот денар, не треба да имат никакви сумнивања дека истиот ќе остане стабилен. Во однос на конверзија во долари, тоа е, нели, една стратегија која применуваат оние кои или шпекулираат или, нели, вложуваат и тргуваат со девизи. А оно што ќе ви каже со сигурност како ќе се движи, нели, во иднина, или, нели, не знае ништо, или пак има некои инсайдерски информации, а кај нас тоа не е можно, така да шпекулирањето со девизите не носи секогаш принос. Дали е во ред веднаш да се конвертираат, значи би било несериозно да даваме со сигурност прогнози. Златото правило во тргувањето, дали со хартија од вредност или со девизи, е секогаш да вложуваат луѓето онолку колку што се спремни да загубат, а никој да не претерува, нели, во тоа што го прави. Од друга страна, дали ваквиот курс на доларот одговара на Македонија, значи тука може да се очекуваат проблеми на загрозување и влошување на билансот на тековната сметка, затоа што увозот на нафтата и другите енергенци е во долари. Исто така може да влијае, освен платниот биланс, и на состојбата кај долгот на државата, особено, нели, сега ќе биде поголем товарот за отплата на девизните кредити кои се во долари, така да за очекување е дека може би не премногу, меѓутоа секако ова не и одговара премногу на Македонија, односно силниот долар не е баш благопријатен за македонската економија.